И мене ми причинува огромно задоволство што сите извештаи говорат дека овој ден денеска во Република Северна Македонија го одбележуваме во атмосфера на ослободени медиуми од било какво влијание, политичко, економско или било какво друго влијание. Меѓутоа, она што е клучно е дека ние како представници на владата мораме и денеска ве уверуваме, оваа влада никогаш нема да се меша во работата на медиумите. Оваа влада целосно ги презентира политиките пред јавноста и е максимално отворена. Го презема ризикот. Критиките да бидат упатени на наша адреса може би повеќе од заслужено, меѓутоа тоа мора така да биде затоа што сите вие имате право да знаете како работи владата, какви политики и политички одлуки носи, на крајот на криштата како ги менаджира парите на граѓаните, а преку вас граѓаните мораат да имаат квалитетна информација за тоа како функционираат оние што ги избрале. Меѓутоа, условите за работа на новинарите, медиумите и медиумските работници се уште се далеку од нивото кое што го посакуваме. И затоа во следниот период ќе направиме се што можеме да ги подобриме условите. Стандардот на новинарите и медиумските работници, условите за работа, амбиентот во кој што работат, самите медиуми да бидат многу позајакнати финансиски, но и од аспект на поставеност внатрешна, за да можат и тие да обезбедат и да промовираат уште поквалитетно новинарство и да добие на квалитет и развој и истражувачкото новинарство. Секогаш до крај ќе ги почитуваме само регулаторните механизми и сите одлуки што ќе ги носи владата ќе бидат како резултат на широк консензус и на дебатирање заедно со медиумската заедница, бидејќи не сакаме во ниту еден момент некој да почувствува дека владата се обидува да прави било какви интервенции или ограничувања во слободата на изразувањето на медиумите.